Проблемот со аерозагадувањето владата ќе го решава со изградба на когенеративни централи, кои паралелно би произведувале и газ и електрична енергија, најави премиерот Христијан Мицкоски. Тоа објаснува дека во моментов се во потрага по партнери, кои би вложиле во системот на затоплување, со кој според него загадувањето во земјава ќе се намали за околу 60%. Но Мицкоски потенцира дека тоа не може да се случи преку ног, туку потребен би бил период од 3 до 4 години. Мицкоски одговори на критиките на опозицијата, од каде веќе неколку дена, и обвинуваат власта дека не презела никакви активности по ова прашање. Тоа не се решава преку ноќ. За тоа ќе треба време. Бидејќи ништо не е направено, ние сме сега во потрага по партнери кои што на основа на пазарни услови, а не на привилегирани, како што имаше стратешки инвестиции во минатото, заеднички со владата ќе вложат во систем на затоплување на нашите домови, кој што ќе биде резултат на согорување на природен газ, односно когенеративни централи, кои што ќе произведуваат и електрична енергија, и газ. Имаме во план неколку да направиме. Од Министерството за животна средина соопштија дека е формирана интерна работна група, која на владата ќе предложи акциски план со краткорочни и долгорочни активности за подобрување на квалитетот на воздухот. Оттаму најавија и посети инспекторирање на индустријските капацитети, кои поседуваат а интегрирана еколошка дозвола. Во меѓувреме од опозицијската СДСМ и денеска продолжија со критиките дека власта не презела ништо од наведеното во нивната предизборна програма за заштита на животната средина. Кога беше во опозиција, Христијан Мицкоски ветуваше над 1 милиарда евра инвестиции за заштита на животната средина и ветуваше намалување на загадувањето за 50%. Каде се сега милиардата која што ја ветуваше Мицкоски за борба против загадувањето? Каде се мерките за намалување на загадувањето за 50%? Инаку Скопје и утринава се најде на листата на 10 најзагадени градови во светот на платформата IQR. Во текот на ноќта концентрацијата на PM10 честичките, според податоците на Министерството за животна средина, повторно најмногу била надмината во населбите Центар, Лисича Карпош и Обштина Газибаба.